напредувањето на животната средина не е ниту лесен, ниту ефтин процес. Во изминативе години, ВМРО ДПМНЕ напорно работеше во исполнувањето на еден од основните услови за здрав темел на здрава животна средина, а тоа е институционална надградба и зајакнување на капацитетите за животна средина како на локално, така и на државно ниво. Во тој дух и ќе продолжиме да работиме, и тоа со исполнување на повеќе активности, а една од нив е изработка на основен проект, изградба на причистителна станица за отпадни води во Струмица, кој проект ќе биде финансиран од ИПА средствата, како и од државно кофинансирање. Вредноста на овој проект изнесува 10 милиони евра, кои средства 85% од вредноста ќе бидат покриени од ИПА фондовите, а 15% државно кофинансирање.